Средното општинско училиште Гушеве Кентиев денеска и во наредните три дена организира отворен ден за идните средношколци со цел представување на постоечките и новите струки и профили во училиштето на кои што ќе можат да се запишат учениците. Професорите им делеа флаери на учениците со профилите кои што ги нуди училиштето, а им беа и на располагање да можат идните средношколци да прашаат за се што ги интересира. Учениците се запознаа и со конкурсот за упис кој што е истакнат на влезната врата на училиштето. Од оваа година има промена во бројката на ученици кои што може да ги прими установата, како и во одредени профили и струки. Воведени се нови реформирани профили. Одредени промени има и во делот постоечките, со што се менува и бројката на ученици за упис и бројот на паралелките. За наредната учебна година училиштето треба да запишете 442 ученика во 13 паралелки, и тоа 5 паралелки во машинската струка. Постоечките до сега машински техничар, техничар за компјутерско управување, машинско-енергетски техничар со 4-годишно образование, автомеханичар реформиран со 3-годишно образование, и измените во конкурсот во однос на минатата година се инсталатер за цевни водови, заварувач и обработувач на метал. Значи, профилот металоструган машинобравар повеќе не постои, заменете со профилот обработувач на метал. Во електротехничката струка е планирано да се запишат 7 паралелки, и тоа електроничар за електроника и телекомуникации 2 паралелки, електротехничар за компјутерска техника и автоматика, електроничар енергетичар, тие се постоечките 4-годишни паралелки од минатата година, и промените кои се настанати оваа година, значи комбинирана паралелка електромеханичар, автоелектроничар. Значи тоа е ново со автоелектроничар, и втората паралелка со 3-годишно образование електромеханичар за компјутерска техника и технологија. Со 3-годишно образование исто и тоа е ново со оваа година. За прв пат во средното стручно образование се воведува и 2-годишно образование, тоа е паралелката автоелектричар, значи која е предвидена за 2 години да се стекнат со образование од со средно образование. И постојаната паралелка од минатата година од сообраќајната струка техничар за транспорт и шпедиција. Бидејќи средното училиште Гошеве Кентиев е регионален центар, во наредните денови училиштето ќе го посетат и ученици од соседните општини, на кои што исто така ќе им бидат презентирани струките и профилите кои што ги нуди училиштето.